Добредојдовте на промоцијата на едицијата Црните страници на УДБА, издание на Државниот архив на Република Македонија. Ова 9-томно издание содржи 16 книги, 13.500 страни, 202 досија, лични досија, едно досие на партија, тоа е досието Темел, псевдонимот на партијата ВМРО-ДПМНЕ и избор на документи. Ја промовиравме во Скопје на 3. октомври 2016 година и поради огромната заинтересираност на јавноста, почна овој веќе и караван со кој што одиме од град во град и ја презентираме. Денес сме тука покрај мене Дора Јурукова, Предраг Димитровски и директорот на Државниот архив на Република Македонија, доктор Филип Петровски, дел од тимот кој што работевме на оваа едиција. Хронолошки и тематски концепирана, како што вика спомена во 9 тома, тие се насловени томот број 1, елиминацијата на ВМРО по 1945 година во две книги, потоа Информбиро, помалку познати судбини, том 4 е Ченто и Доцев на удар, том 5 емиграцијата Државен непријател број 1, исто така во две книги, томот 6 уметноста на мета во две книги, томот 7 борци за независна и обединета Македонија во три книги, томот 8 следењето, обработката и обидите за растурање на ВМРО-ДПМНЕ во две книги и томот 9 лустрацијата на довршен процес исто така во две книги. Ова се само 2% од она што Државниот архив го чува во своето депо на оваа тематика. Од 630.000 страници, 13.500 страници денеска тука испечатени, објавени и заштитени. Заштитени од уништување. Преку 130.000 луѓе биле предмет и мета на тајните служби и имале лични досија. Или тоа се околу 10% од целото население во Македонија. За жал, како што споменавме, ние денеска имаме 630.000 страници, односно околу 15.000 досија. Прашања, каде се останатите, дали се уништени, кој ги уништил и зошто? Која е потребата да цела една машинерија и систем работи, следи толку многу луѓе, презема, мерки, а одговорот е едноставен, да го снима македонскиот народ, да не постои македонскиот народ, да се избрише македонското име, народот, идентитетот, културата, историјата. Се она што сме ние. Од 1945 година оваа едиција, овие црни страници опфаќаат период до 2000 година. До 2000 година затоа што на 19.1.2001 година до Комисијата за надзор над работата на Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање на Агенцијата за разузнавање при Собранието на Република Македонија е поднесен предлог за контрола над законитоста на работењето на Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање за времето кога министер на МВР бил доктор Томислав Чокревски, а директори на Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање биле Добри Величковски и Зоран Верушевски. Со ова барање требало да се констатираат фактичките состојби во врска со незаконитоста на работењето на Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање, приследењето, прислушкувањето и снимањето на телефонските разговори, како и фотографирање на одделни личности од раководството и истакнати активисти на ВМРО-ДПМНЕ, вклучувајќи го и председателот на партијата на ВМРО-ДПМНЕ Љупчо Ѓоргиевски, подпредседателот на партијата Доста Димовска, кои биле во функција на откривање на плановите за програмските и оперативните активности на партијата, раководството и на незиното членство, како и за дискредитирање на раководните кадри во партијата. Ваквото следење, прислушкување и снимање на телефонските разговори, како и фотографирањето на одделни членови од раководството и истакнати личности од ВМРО-ДПМНЕ, не само што не е во согласно со уставниот принцип на неповредливоста на приватноста на граѓаните, Законот за внатрешни работи,
Правилник за организација и работа на Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање и куп други закони, правилници, уредби, упатства. Туку со такви пречекорувања на службените овластувања од раководните кадри во МВР и Дирекцијата за безбедност и контраразузнавање са сторени и кривични дела, неовластено прислушкување и тонско снимање, кои што се казниви според кривичниот законник. Овој документ е дел од едицијата Црните страници на УДБА, се наоѓа поместен во томот 8, следењето, обработката и обидите за растурање на ВМРО ДПМН, 2001 година во јануари. Месец поднесен од извршниот комитет на ВМРО ДПМН. Неслучено до 2000 година се воделе досија на лица, значи и по 1991 година, и тоа се директно насочени кон ВМРО ДПМН. Спомнавме по 1945 ВМРО. Оваа едиција е доказ за континуитетот на македонскиот народ и неговата борба за независна и самостојна Македонија. Македонија во незините природни граници, зашто и првиот председател на Президиумот на АСНОМ, Методи Јанденов Ченто, бил затворен, лежал казна затвор, како последица потоа од казната и од измачувањата таму, се разболел и починал. Панко Брашнаров, по само 10 дена од доаѓањето на Голи оток, починал. И илјадници македонци, кои што ги оставиле своите животи, буквално гниење по затворите, измачувани, па и прогонувани, потоа и надвор од родната грудка, следени, репресирани и психички и физички. Личните и приватните моменти ние ги отстранивме од овие црни страници. Тие не се предмет, ниту беа наш предмет, ниту треба да бидат на науката. Меѓутоа да се чита, али да се направи селекција, беше навистина тешко и мачно. Како се прислушкували телефонски разговори? Најобичен разговор помеѓу маш и жена, помеѓу соседи, помеѓу татко и син. И навистина неблагодарна работа, но и благородна во исто време. Неблагодарна затоа што само мал дел од сето ова и сега оваа селекција е таа што сега за се излезена во јавност, но благородна затоа што овие црни страници, овие патења, овие страдања конечно може да излезат на површина. После секоја промоција доаѓаат луѓе со документи, се јавуваат со сведоштва кои што ни помагаат да ја комплетираме приказната. Тоа сме ние, тоа сте вие, тоа сме сите тука присутни, кои што сигурно имаат некој или знаат некој што бил предмет на овие служби. Дали е тоа во потеснато, поширокото семејство или кругот на делување и живеење, несомнено дека контакт тајните служби имале со многу луѓе, ги прателе, ги следале и така натаму. Се тоа што го правеле, може да тука да го прочитате и да го видите. И време е сите заедно да си ја напишеме нашата историја. Историја која што до сега беше фалсификувана, која што беше под водството на еден режим, диктирана историја, лажна историја. Но во 2016 година можеме да кажеме дека имаме материјал од кој што можеме навистина да напишеме вистинска историја, нашата историја, македонска историја. Имено и по 1991 година, структурите на тајните служби од башите продолжуваат да работат како држава во држава. И настомнено доказ е дека и ова денес што се случува е поврзано, континуитетот е тој. Двете линии што ги споменува директорот. Повеќе од очигледно. Ке прочитам уште неколку документи за да ја доловиме сликата. 12 октомври 1995 година,
извештај од наблюдување и документирање на ТПАУ, државјанин на Република Македонија. Наблюдуван по барање на втората управа на ДБК со цел установување на врски на вратувалиште и документирање. Наблюдувањето е извршено последователно во рокот 6 дена, извештај е доставен 2 дена подоцна. Само за илустрација, во 15:25 часот ПАУ излезе од просториите на Темел и на паркинг плацот остана около 10 минути наблюдувајќи околината. Потоа на ПАУ му се придружи едно женско лице, кој излезе од просториите на Темел, заедно се качија во колата со регистарски таблички СК-785-СХ и се упатија кон нас. Возејќи предпазливо, а потоа отидоа во село Висича. Ние бевме во можност да го установиме местото, бидејќи го наблюдувавме од поголемо стојание. Во 10:20 часот во просториите на Темел влезе Леди. Во 10:25 часот во просториите на Темел влезе Филип Петровски заедно со Димовски Димитар, студента земјоделски факултет. Во 10:40 часот во просториите на Темел излезе Петровски Филип заедно со Димовски уште две машки лица и едно женско лице. Во 10:50 часот во просториите на Темел влезе Мона Лиза. Во 11:05 часот од просториите на Темел излезе Кенгур, заедно со уште едно машко лице и си заминаа. 11:20 часот повторно Филип Петровски со Димовски уште две машки лица. 11:50 од просториите на Темел излезе Петровски Филип со Димовски уште едно машко лице. Во 12:50 часот од просториите на Темел излезе Леди со уште две машки лица, а по 15 минути се врати во придружба со едно машко лице. Марта студент наблюдува на 17, 18, 19, 20, 21, 2, 1997 година. Посетени Темел, Собрание на Република Македонија, Министерство за образование, Влада на РМ, ресторан Импера, во разговор со АЦ Миленковски, списание Дневник, Педагошки факултет, Булевар Октомвриска револуција, Клуб Синема, Студентски дом Гоца Делчев, блок Б, соба 901 и блок В. И лјадници вакви страници. Ова се случувало после 91 година. Оно што се случувало 45 година наваму попатено во сите останати домови. Секој разговор, секој движење. Фотографирано, прислушкувани канцеларии, домови, телефонски линии, автобуски станици. Буквално и лјадници луѓе ангажирани со една цел, секој оној што размислува поинако од системот, што размислува со своја глава, што има желба за решавање на македонското прашање, не парцијално, туку целосно, намета на службите. И она што е значено е дека тоа е политика што ја водела еден систем со кој што по 1991 година Република Македонија за жал не расчисти. Тоа се структурите кои што со години вршеа директна и индиректна пропаганда и работеа на тоа да ја нема Македонија. Да не снима од политичката карта, да не снима воопшто, да не постоиме како народ, како земја, како име. Меѓутоа, денес сме тука, мала земја, мал народ, но сепак сме интересни во европски и светски рамки, што гледаме дека толку луѓе, толку сили се тука на овие простори. И како што седи овде, грешката е направена во 90-та година. Сега има само поправни испити. Време е да заборавиме на поправните испити и на вистина да си ја преземеме судбината во собствени раце и да покажеме кој на вистина е македонскиот народ, кој сме ние, за што се залагаме. И дека само ние имаме право да одлучуваме за нашата судбина, за нашата држава и за нашата иднина, бидејќи немаме резервна држава. Ви благодарам. А сега ќе се обрати Лидер Димитровски.
што во Лука голем број се собравме денеска на промоцијата на оваа генерално фасцинантна едиција насловена како Црните страници на Лудба. Иако според моје длабоко убедување може да се најдат уште милион други наслови, од кои може би најблизок би бил дека овие Црни страници на Лудба се всушност страници и огледало на македонската мартирологија и на македонските мародери. Мародери кои од позиции на сила и на моќ настапувале против собствениот народ. Против собствениот народ, представувајќи го како внатрешен непријател на државата. Кога ќе се прочитаат сите овие страници, или барем добар дел од нив, човек ќе се запраша зошто не биле порано објавени. Постојат две објаснувања за тоа. Едното е дека мародерите или джелатите сакале се да остане во архивот на Република, во Државниот архив на Република Македонија и никогаш да не се дознае со какви средства, методи, начини на работа се служеле во зачувувањето на тој еднопартиски политички систем. И втората причина може би лежи во тоа што го рекол Джордж Орвел, дека тој што го контролира минатото, ја контролира и иднината. Сега предпоставувам дека проценка, субјективна проценка е кој на што ќе се приклони, во тоа ќе е размислување. Но, како и да е, овие страници покажуваат дека од 45-та година наваму, барем до 2001-та, додека датираат политичките и историските досија што Управата за безбедност и контраразузнавање по отворањето на досијата во 2001-та година ги предаде во Државниот архив. Презликува дека тоа што сакале да го сокријат не може никогаш да се сокрие. Вистината секогаш излегува на недели, порано или подоцна. Меѓутоа, фрапантно делува еден единствен податок, дека се што се правило против оние кои ќе покажат елементарно чувство на национална припадност. Припадност на македонската нација и македонштината се сваќала како најголем грев за македонците. Дали на сметка на тоа југословенство или друго нешто стои за тоа, не знам. Меѓутоа, развојот на наставите и тоа што денеска ми се случува, покажува дека во државата постојат структури кои повеќе размислуваат за тоа што се случува надвор од државата од тоа што се случува внатре во Македонија. Е сега. Ако обрне внимание, читајќи ги овие страници, во буквална смисла на зборот може да се дојде до заклучок дека апсолутно е точна она народна поговорка која вели дека чуваме Господе од близките, од непријателите сами се храни. Тоа е чудо едно како македонските мародери, ако сакате поравнички припадници на Данешната тајна полиција, се користиле со средства, начини и методи за да се дојде до позиција на личност која ќе работи за нив, која ќе подоши. Па така, има безброј ситуации, сопруга да подоши сопруг, брат брата, кум кумаши, сосед
што се пријат од пријат. Значи, секогаш неблиските биле тие што ги давали информациите на тајната полиција. Тоа е само еден сегмент. Вториот сегмент е тоа што тајната полиција била формирана по тер под на советската тајна полиција и тука од таму произвекуваат практички сите методи, начини и средства што тука се служава. Советското искуство пак било користено за жал и по осамостојувањето на Македонија, односно теркот на работа не се променил и во 1991 година и со новиот устав од 17 ноември 1991 година, со што и практично почна функционирањето на Македонија како плурална демократска независна самостојна држава. Ако денеска разговарате со представници на тајната полиција, јас сум убеден дека добар дел од нив ќе кажат дека овие со својата активност ја создавале државата. И самите специјали се оправдуваат со тоа. Меѓутоа, се пренебрегнува фактот дека државата ја создава само народот и никој друг. Така да, ако државата е формирана 45-та година, со независен нишан од 91-та година, тогаш изгледува дека тоа што во Македонија се планирало како плурализм и демократија, бил планиран како фингиран плурализм и фингирана демократија, што подразбира постојање на партии, политички партии, од строга контрола на УДБА. Јас била УДБА, иако називот во тој период од 91-а наваму е сосема друг. Меѓутоа, начините и средствата не произлекуваат од називот туку од менталниот слог. Е сега, ако се вратиме назад во историјата, ќе кажам дека еден од клучните моменти за македонците е одржаниот пленум на Централниот комитет на Комунистичката партија на Југославија, одржан во Белград во март 1945 година. Тогаш, без присуство на ниту еден македонец, значи, како представник на Македонија, таа седница присутствувал Светозар Вулканович Темпо, тогашниот маршал Тито ќе каже за Македонија две работи. Едната работа е дека македонците се уште не дале полн придонес во ослободувањето на државата од воен аспект. И вториот сегмент е дека македонците се уште не го имаат живеено ванчо микаролизмот. Е, сега, ако учеството на македонските единици на Сребрениот фронт представува некаква компензација од воен аспект, од военишки аспект, во ослободувањето на Југославија, а со тој на Македонија нормално, тогаш забелешката за неизживеаниот ванчо микаролизм ќе остави трагични, неизлечиви гузни во националното ткиво на македонците. Зошто го обелам ова? Го обелам од една едноставна причина што ванчо микаролизмот како линија на работа ќе остане се до 2000-та година. Веруваме или не? До 2000-та година. Настана на тоа што под ванчо микаролизм се следувале многу работи, иако се суштински и главоко поделени меѓу себе. Па под ванчо микаролизм ќе се подразбира и ВМРО,
и македонски екстремизам и национализам, и върховизам, и българофилство, и тероризам, така да зачинува леснотијата со која представниците на тајната полиција ги етикетирале луѓето за кои сметале и ги прогласувале за држави непријатели. Е, сега, ако тоа било нормално, ако може да се употреби кај воопшто збор, некаде до самостојувањето на Македонија, тогаш е абсолютно неприфатливо со почетокот на плурализмот и самостојност на Македонија да останат, да се користат буквално истите линии на работа. Зошто се случува во тоа? Верувам дека секој ќе има милион начини за обяснување, меѓутоа кога ќе се погледне дека не само појавата на ВМРО ДПМНЕ, туку и другите политички субјекти биле предмет на обработка, тогаш ќе споменам Партијата за демократски просперитет, МАР, значи Демократската партија на албанците, значи сите новопојавени политички партии биле предмет на обработка на тајната полиција. Се поставува, две прашања се поставува. Едното, зошто не биле предмет на обработка тогаш, до тогаш постоечките субјекти, кои се трансформираа во политички партии, например, СДСМ, ОЦКМ, ПДП, во СДСМ, Социалистичката партија, Социалистички сојуз за работен народ и да не ги редам другите. И второто прашање е, зошто токму на утра се наоѓаат новите субјекти, односно дали појавата на политичките партии во плурализмот било сватено повеќе како безбедносно, отколку како политичко прашање. Кога секој од нас ќе даде одговор на овие две прашања, ќе му стане јасно зошто секој да опројави политички субјект бил предмет на обработка. За жал, низ овие цели страници на УДБА ќе се запегажат и личности со чиста македонска душа кои се нуделе сами во одбрана на Македонија од евентуални војни действија во државата. И тие патриоти ќе бидат третирани како најголеми терористи. А така да веруваме или не, вакви луѓе има и во Украина. И за нив се водени лични досија некаде до 97, 98, па и до 2000 година. На крајот, за да видам за многу, ќе ми дозволите да потенцирам три моменти. Едниот момент е содржан во зборникот за Методија Андонов Ченко, првиот преседател на президиумот на АСНО, објавен од Државниот архив на Република Македонија во 2000 години, во кој во 45-та година тогашната владеаща номенклатура се жали на Левската партијска организација дека е малку активна. И луѓето од комитетот во Прилеп ќе се пожалат да немаме помош од ОЗНА. Вториот сегмент во личното досие на Генади Лешков, представник на АСНО и живеле и легенда во Бродство, исто така има сегмент каде што партискиот состанок не може да започне без представник на ОЗНА. Третиот сегмент, во личното досие на Богоја Фотев, буквално стои една негова
реченица. Бат и бастар, која не може да баде без бајонетите на лупа. Е, сега, тие бајонети на лупа, дали некој ги препознава за тоа што денеска ти се случило? Излегува дека цела една структура во државата политична не може да баде без бајонетите на лупа. И затоа ни се случува тоа што ни се случува насловено како афера Пуч. Значи, бајонетите на Лудва и ден денеска имаат соодветно и политичко и секако друг вид значаја. Ви благодарам на вниманието и посетите што бе малко. Директорот на Државниот архив на Република Македонија, доктор Филип Петровски, од Ромена чест и задоволство ми е што сум дел од неговиот тим за шансата, не само јас, како видите заедно, да бидеме дел од оваа монументална едиција и чувството е на вистина прекрасно. Благодарам ви, Петровски. Знаете зошто станам? Не бев задоволен како се наместени книгите. Сакав да ги видите сите македонските бои, само денеска заклучив дека им недостасува една работа на колиците и недостасуваат кратки крв. Внатре има уништени македонски судбини, 202 досија, сите имиња може да ги видите на овие 4 црни панела. Тоа се уништените македонски судбини, македонските херои кои што чекаат да бидат проучени и кои што се чекаат да бидат запишани со златни букви во македонската историја и нашиот порок да ги учи како херои. Почитувам градоначалник, благодарам што дадете на промоцијата. Почитувани колеги од Државниот архив од Охрид и од некои други блиски архиви на Охрид, почитувани представници на политичките партии, на ВМРО ДПМНЕ, почитувани граѓани на Охрид. Ви благодарам што дојдовте на оваа промоција. Вие му давате тон на тоа како народот ги прима овие страници. Верувате, преполни сали секаде кај што ќе отидеме и во публиката меѓу вас секогаш или директни жртви или наследници на тие што биле како семејства или како поединци уништени. Денеска се определив различно од другите промоции пред вас да представам уште две книги. Вчера излезе вториот том, за жал не успеавме да го донесеме. Ова се илинденските сведоштва, уште еден многу значаен фонд кој што го откривме на учесници директни во илинденското востание. Може би ви делува нешто што е сосема различно од црните страници на УДБА, но за мене не е и ќе го образложам зошто ги објавуваме паралелно овие два фондови. Едниот фонд е 15.000 досија, како што рече Дора, избор од над 630.000 страници, од она што останало и не е уништено, а другиот фонд е сведоштва на учесници во илинденската епопеја, сведоштва кои што се давани во 50-тите години, кои што некој се трудел до ден денеска да бидат заборавени и да не бидат објавени. Се поставува прашањето зошто е тоа така? Зошто овие два фонда не беа до сега објавени? Овде кај имаме еминентен американски професор историчар Кит Браун, кој што го рецензираше ова издание. Тој мисли, пазете, тој мисли американец, тој мисли дека ова е еден од најзначајните фондови што Република Македонија ги чува.
43 кути, околу 7000 страници, изворни сведоштва за учество во Илинденската епопеја пред и по неа во Балканските војни, кои што до ден денеска не се објавени. А во време на Социјалистичка република Македонија, заведени како фонд на извршен совет, значи еквивалент на владата, а под фондот инвалидски пензии. Значи, некој сакал да го сокрие овој фонд, да не го најдеме. Но ние го најдовме. Суштината на овие два фонда, на оние што ги криеле, е да се покаже дисконтинуитет или, ако сакате, почнувањето на македонската држава од 44-та или на оние најголемите негатори на Македонија од 91-та. Но овие два фондови докажуваат дека тоа не е така. Овие два фондови, илинденските сведоштва и црните страници на УДБА, докажуваат дека македонецот има јасна мисла, желба и знаење што прави кога збори за собствена македонска држава од илинденското востание и пред тоа, од формирањето на историското ВМРО и пред тоа, од и вие не можете да формирате држава истиот ден, а предходно да ги немате тие мисли. Таа доаѓа како последица на напори, на многу време, енергија и жртви кои што се вложени. Така што се определив како директор на Државниот архив по секоја цена да ги објавам овие документи. Тие документи не се ревидирани, значи и од башите, и непријателите на македонското револуционерно дело не може да кажат дека ние нешто тука сме штелувале. Не може да кажат дека при прекуцување сме направиле намерна грешка. Ова се оригинални документи. Ова се документи кои што покажуваат каква е од една страна линијата на чистиот македонец и каква е од друга страна линијата на профилираниот антимакедонец Коте од Рулја или од Баш. Така што, ние имаме еден феномен. Молчат и никој ништо не спомнува за црните страници. Соросовите портали, левичарските вестници, телевизии, негираат една ваква едиција. Никој не дискутира ништо. Мислат дека со тоа што ќе молчат, таа ќе замине во некаква полица и никој нема да ја отвори, се лажат. Вашиот збор вечер цел Охрид ќе знае дека овие книги се објавени. Ние сакаме со вас да дискутираме. Не ни треба кампања која што е на лажни основи финансирана од странство. Овде ќе се смрзнеме ако треба. Ама сите ќе знаат дека црните страници на УДБА се промовираат. Дозволете само кратко да илустрирам. Прашалник за ревизија на лично досие 27 мај 1969 година. Презиме Николовски, таткво име Љубе. Име Борислав, информиран сум дека синот е тука, така? Внук, драго ми е и ви честитам. Датум на раѓање 41-ва, место Арбиново, народност македонец. Категорија, пишувач и растурач на летоци и пароли. Втора категорија, анонимни писма. Кога е формирано досието? 69-та година. А слушате зошто е формирано досието. И се ќе ви биде јасно. Во текот на 65-та и 6-та година и 66-та и 7-та година, спротив новогодишните празници, пишуваше писма и растураше летоци во вид на честитки, на кои имаше втиснато карти во етничките граници на Македонија и парола да живее ВМРО со подпис Автономна Македонија. Еве картичката.
За ова ли треба да биде уништена една македонска судбина? Ова е прашањето до тие што и денеска работат против македонското револуционерно движење. Еве песма, Весела Македонија се вика, ова се извадоци од досие. За поезија посветена на родната татковина ли треба да се формира досие? Повеќе од јасно е дека станува збор за изроди кои што биле ангажирани да го уништат идеалот за независна и посебна автономна независна Република Македонија и обединета. Ние бевме учени, а и се уште се сме учени, дека поделбите на Македонија во 1913 година се нешто што е завршено, нешто што од тогаш преминало во легендите и нешто за кое што не е благопријатно да се зборува. Овие жртви тоа го искусиле на собствената кожа. Затоа првиот том се вика расчистувањето, односно уништувањето на ВМРО по 1945 година. Се уште не била завршена Втората светска војна, а веднаш почнало едно сериозно и темелно чистење на македонската промисла. Тука е направен рез, хирурски рез, болен рез, со правец од кој би го заземала независната Македонија држава, македонска држава. Имено, нашите револуционери, нашите борци за ослободување на Македонија, немале никаква намера да бидат дел од Југославија. Од тука, на сите групи кои што размислувале поинаку од ова, им следи досие, расчистување, елиминација и, меѓу другото, имаме масовни ликвидации, онаа на Кале, на 7. јануари 1945 година, која што до ден денеска не е разјаснета кој е ликвидиран, колку луѓе се ликвидирани, кој ги ликвидирал и каде е документацијата за такво нешто. Се уште немаат достојна сахрана, погреб, не се ексхумирани и не се признаени од македонската историја. Такви ликвидации има и во Куманово, и во Велес. Имате група ликвидирана на струмички студенти, тоа е веќе попознат случај. Но, македонското револуционерно движење е масакрирано во Срем, а тие што се преживеани, не им е ни дозволено да се вратат во Македонија, туку се населени во Војводина. Тука е направен историскиот рез. И тоа предпоставувало од страна на тие што го организирале ова, дека е доволно. Ке ја втераат Македонија во Југославија и ке заврши еднаш таа идеја за посебна држава. Но таа никогаш не завршила. Еве ги документите. Имате два правци. Тие што останале во Македонија, биле судени, тепани, интернирани, раселувани, праќени на Голи Оток. Ако сме веќе кај Голи Оток, 1100 досиеа кои што би требало да ги има во Република Македонија, не постојат. Повторно прашање, кој ги уништи досиеата од Голи Оток? Зошто ги уништија ако тоа биле на вистина криминалци кои што биле против државата Македонија? Кој го носи тоа, која носи таа одговорност и зошто? Ја ви кажам една среќна околност. Јас ги најдов тие досија во Хрватска. И ќе ги донесам во Македонија и сите ќе ги објавам. Линијата на малтретираните продолжува се до 7-миот том, кој што е најобемен и има три книги. Тоа е она убава, ако може да се види од публиката, убава
македонска боја која што асоцира на крв. И самиот наслов убаво покажува борци за независна, суверена и обединета Македонија. Не слушам. Повели. Изводи. Тоа е осмиот том, ќе дојдам до тоа, ве молам, имајте трпение. Ќе имате ли трпение или да прекинам па да продолжам како вие што сакате? Гледај по своје, брате. Секогаш е добро малку интеракција, нели? Значи, линијата има две линии. Едната е тие што се во Македонија или се интернирани, затварани, уништувани. И втората линија е македонската емиграција. Таа има посебен тон. Македонската емиграција, подсетете се вие присутни повозрасните, што ни велеа за емиграцијата? Тоа е проста емиграција, неедуцирана, отишла трбухом за крухом. Не е така. Тоа е едуцирана емиграција, високополитички свесна, политички изгонета од Македонија, политички организирана, која што објавува вестници во емиграција, која што пишува до Обединети нации, која што пишува до соодветните држави, емиграција која што е киднапирана, емиграција во која што има неразјаснати политички убиства за кое што никој до денеска не одговарал, и меѓу другото и Драган Богдановски, кој што во Скопје во Јасен е 18 месеци држен, без да биде пријавен дека е воопшто во Македонија. Зошто? Морале да направат дисконтинуитет од таа емиграција, затоа што така би направиле дисконтинуитет од ВМРовската идеја. Меѓутоа, клучната работа, која што според мене допрво станува да се истражи, и е многу битна и од денешен аспект, е и осмиот том, тоа е следењето и обидите за растурање на ВМРО-ДПМНЕ и практично останувањето на фрагменти од досието Темел и на досиеа на основачите на ВМРО потврдуваат една многу битна работа. Тоа е континуитетот во следењето на македонските патриоти најмалку од 45-та година до 2000-та. Тоа што УДБА или тајните служби продолжиле масовно да ја следат политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, покажува нешто што они денеска сакаат да го негираат. Представниците на УДБА од тоа време, денеска замаскирани во политички активисти, како известниот Слободан Богоевски, Павле Трајанов и оној несреќникот Бабамовски, овде кај ќе ги видите како джелоти или наредбодавци. Истите тие, со нивните политички ментори, сега велат дека треба да се забрани употребата на името ВМРО, а втората теза која што ја форсираат е дека не постои ВМРО, бидејќи тоа исчезнало или во, не знам, 908, 934, користат разни термини, не се усогласени баш, меѓутоа сакаат да покажат дека таа организација и денешната не се исти. Но самите, бидејќи не ги прочитале книгите, а ги повикувам да ги прочитаат, треба да видат дека тајните служби оставиле доволно докази за целосен континуитет на идејата која што подоцна се преточува во 90-та година во политичка партија. Самиот Богоевски вели, па тоа е како е можна партија со 13 комитети да победи во 1990-та година. И при тоа, не знам дали свати, дека се издаде за две работи. Дека точно знае колку комитети има ВМРО во 90-та година, затоа што ги следи
до детал сите комитети и дека на тој начин признава дека целото општонародно убедување кое што е патриотско, кое што е темелено во повеќе генерации во семејствата, бидејќи истите ликови се појавуваат од едни исти семејства и во Илинденското востание, па нивните внуци во Втората светска војна, па примерот на Панде Петровски, дедо му учесник во Илинденско востание, татко му во Втората светска војна, а тој беше генерал кој што ја бранеше Македонија во 2001 година. Значи, го сакаат да го поништат, а всушност го признаваат континуитетот на семејствата кој што се пренесува од колена на колена, а во 90-та година се втурна и направи големи потреси и промени во политичкиот живот, затоа што луѓето конечно се ослободија и гласа по своје убедување без страв. Така што, заклучувајќи го ова, само да додадам дека последната книга која што е црна, ја гледате, има попис на лустрираните кодоши, меѓу кои некои од овие што претходно ги спомнав. Сметавме дека мораме да објавиме попис, од проста причина што на Комисијата за лустрација, согласно Пржинскиот договор, и го одземаа мандатот да работи, и ја представија како политичка алатка, што воопшто не е точно. Сметајки дека со поплаките до Брисел и Вашингтон ќе успеат агентурната мрежа да ја сокријат. Па оној Бабамовски, по втор пат го спомнувам, одеднаш стана од оперативец, удбаш, изследник на Драган Богдановски и на редица македонски патриоти, говорник на шарената револуција. И заведува нови деца таму, од кои најголем дел се платени од невладени организации од странство. Идејата им беше овие имиња, кои ќе престане со работа Комисијата за лустрација, полека да се исчезнат како и документацијата. Е, не. Има да стојат вашите имиња за веки веков да се знае кој ги уништуваше македонските патриоти. Борбата за Македонија не е завршена. Македонското револуционерно дело и денеска е нападнато. Нашата држава се уште не е сигурна. Заја сака двојазичност, федерализација. Сето тоа што се прави овдека, ќе го најдете, и е континуитет на оној Котел од Рулја, грците што му дигнаа споменик, и Рулја што ја преименуваа во Котас. Истите ликови, истите нападјачи од 45-та или нивни потомци, и денеска се обидуваат да скверноват македонски споменици, да се смеваат со македонските патриоти или да се оштрат да им ја скинат главата. Борбата не е завршена. Читајте ги овие страници за да знаете што се соочувале нашите дедовци, нашите татковци, и бидете спремни ова никогаш да не се повтори. Ви благодарам што дојдовте на промоцијата. За поканувам да се качите да ги разберате книгите. И ако има некој прашање, со задоволство ќе одговорам. Или некој од моите колеги се разбира. Повелет. Да. Дали размислувате за некој сериал и мување на овие книги? Да. Мислам дека така подобро би било попремено за цела публика на... Да. Ќе биде. Мислам дека ќе има и документарен и популарен. Кој беше друг? Поверат.
Бог да ги прости. Почекайте ли му? Само еден момент. При основањето на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМН во Битола, УДБА била внатре во една ваква сала, забележала прецизно дека има 970 присутни, тоа е во досието на Црномаров и е објавено. Буквално е забележано секој што дискутирал во службена белешка. Значи, биле присутни тогаш, не би ме изненадило да се присутни и денес, но нашата сила е голема и никогаш нема да не се влада. Вие платане. Ево се, брате! Повеле! Јас сум еден од основачите на ВМРО ДПМН од 1990 година. Досега, ако не сме знаеле, архивот треба да види и да провери. Не бил само соработник со Драган Богдановски и само Мане Јаковлевски. Соработници со Драган Богдановски беше секцијата на ВМРО ДПМН од Охрид. Ние бевме ударни со Сутаница. Ние бевме сердцевината на нашата партија. Присуствувавме сегде. Секоја педа од Македонија беше посетена од наша страна. Ете јас, да не се фала многу, бев предиспонирани. Држев говор и на основачкото собрание во Битола, кај што вие спомнавте дека имало толку и толку души. На крај ќе следува тоа прашање за вас, е сега да се подсетиме, дали бре во овие златни книги, испишани со крвта на историјата на македонскиот народ, ќе се најде ли некој јунак од Охрид, па ние бевме потомци, наследници и на Методија Патчев и на Христо Узунов и на нашите охриѓани кои се бореле за секоја педа земја од Македонија. Христо Узунов како се збогувал со неговата мајка кога му вели «Мила моја мајко, и како моја биолошка мајка, јас тебе треба најмногу да те сакам, и јас тебе те сакам, но морам да ти кажам дека јас имам и друга мајка која сакам повеќе од тебе, а тоа е мојата мила мајка Македонија. Не плачи, мајко, не плачи, мајко!» Моја
партије 90-та година, 91-та година, кога се носеше Уставот на Република Македонија. Охридското крило на ВМРО да памане, начело со мене, го син на државното знаме на Република Македонија и на јарболот ќе веќе и сонцето и славото. Еден ден, кога ќе се конституира сега парламентот, барам да бидиме повикани, да се сликаме во парламентот и такви слики да стојат во парламентот, ама и во музеот на ВМРО да стојат, бидејќи власта е менлива категорија, после 10 години можда некој други ќе дојде на власт. И една порака до предавниците од овие за Македонија сега што се борат, еве ќе го спомнам Стојан Чангелов. Кутриот тој сакаше да вести во македонската телевизија, ама тројца без пајца, срце од ружа. Сега да знаете и вие да се овековечи. Во македонската телевизија в него сите поединци од обштинските комитети на ВМРО да помана е предначене ние, брате, од Охрид. Од сите 11 души, 7 беше Охридани. И да не должам многу, сакам само да ви кажам едно. Да речиме мојот ценен брат, Јубен Маркос, стана тамо и кажа: внатрешната македонска револуционерна организација, Демократската партија за македонско национално единство, од овој момент порачува сите што се презива на ЕС, а држа раководно место да ги напушта раководните места. Не да ги уништат како луѓе, не да бидат уништени како луѓе, меѓутоа, тие, а беа против Македонија, велејќи Македонија не може сама, Македонија не може самостојно да обстојува лево десно, за да му се даде пат на правите патриоти, само да се изрече кој бе фонко долг. Јас, меѓу другото, има прилика да седам до генералниот директор. Да. Има прилика да седам до генералниот директор. И запишано е и во историја да се запиши никој па да не избриши. Попати вака, брате, зарате, му реко пати. Не ми е целта да те сменам тебе, господине директоре. И јадници како тебе треба да се сменат Македонија да може слободно да диши. Дојде тоа време. Од тој комунистички бастион направивме храм на демократијата и нема да му дозволиме да падне во раците на душманите од СДС и предавниците. Благодарам. Имате прашање? Да, едно. Бидејќи ова промоција се прави во Охрид, ние не сме имале прилика да ги читаме тие златни домови. И не знам ни колку ни пари се, не ме интересира тоа. Може да ќе добиеме поединци со фонд. Ги има во државниот архив во Охрид. Одлично. Вие ги имате прочитано и ве молам, бидејќи се наоѓате во Охрид на овој свет прочини. Не ти е лошо, бе, брате, да кажите од Охрид, имаше кодоши шпиуни. Целата група, што се вели во Македонската радио и телевизија 91 година на 16 ноември. На 17.
така група е водена под линија на работа тероризм. Значи, вие се знаете како оклијани која била таа група, верувам дека и грото оклијани е таа. И колку ми на меѓунив на вистина заслужувале да бидат водени под линија тероризм. Јас ќе споменам още нешто. Во 80-те години, како студент на интердисциплинарните студии по новинарство, имав колега ваш сограѓанин Славка Николовски. Он се нашол на удар на тајната полиција со неговиот цимер, исто така ваш сограѓанин колега. По линија на работа анарколиберализам, нашата возраст тоа беше 22 години. Еден од вас да ми каже дали човек на 22 години има представа што значи воопшто анарколиберализам. Па малку им било тоа, току сакале да им прилепат и етикета за поврзаност со црвените бригади. Тоа ше приони из цела Европа. Е сега, за да не останеме должни на вашето прашање, да споменеме некој од подошите од окрите, ева јас се потруден денес кај пред да тргнам, да запишам неколку имиња. Никола Матриевски, предмет на оперативна обработка ЛАВ, линија на работа, приврзаник на резолуција на Информбюро и актуелен во 80-те години за акцијата КАДР. Тоа е акција КАДР спроведена на целата Република Македонија, кога партијата немала моќ да ги смени тогашните, одредени тогашни раководни лица, ни сите градови во Македонија, па морала да биде ангажирана тајната полиција за да се калемат разни конструкции на луѓе, за да можат да бидат по-релацирано сменети од нивните позиции и раководни. Боро Димовски, морамо и очилата да ги става. Не ги пишувам ја, други пишувам. Боро Димовски, од село Арбиново, професор по руски јазик во Охридска гимназија, линија на работа, приврзаник на резолуција на Информбюро. Христо Филевски, лекар, приврзаник на резолуција на Информбюро, две години, на Голи Оток, потоа се работува со судба со штангонин Максим. Лјупчо, псевдонимот соработник, псевдоним Максим. Лјупчо Андреевски, од село Велно и отворено досие по македонски национализам и шовинизам, а потоа соработник со псевдоним Сигнал. Методи Андреевски, од село Стимово, членна група Бура, а потоа соработник со псевдоним Хенри Джек. Доволно се? Много има. Само момент. Павароти имаш ли? Павароти има. Ајде, значи да не ги кажам. Ќе кажам една работа што е можна карактеристична за Охрид, читајте добро дело од досијата. Значи, Охрид може да се охарактеризира со две обяснувања. Едно, дека по линиите на работа во Охрид доминира во 90-те тероризам, ванчовикелонизам, врховизам, без да се прави разлика меѓу ванчовикелонизмот, говорофрутството и врховизмот. И втората работа е тоа што меѓу луѓето кои ја обработувале емиграцијата,
Значи, допателот од дошите кои обработувале македонската интеграција има потекло од Добрит и Охридско. Овие се две карактеристики за Охрид. Благодарам. Само мало да објаснување. Многу е важно да се знае дека одредени жртви станале соработници. Оваа едиција не лустрира, не прогласува соработници, туку вади на виделина документи. Од овие документи, научници, магистри, доктори, академици, заинтересирана јавност, ќе истражуваат и ќе влечат заклучоци врз основа на своја методологија. Битното, и тука е нагласено, е дека некои од жртвите биле изложени на неверојатен терор и самите во одредени моменти подклекнале. Тоа не ги прави помалку патриоти, тоа не ги прави кодоши, бидејќи и самата УДБА во подоцнешните анализи за одредени личности, кои што ги заангажирала, односно прифатиле да соработуваат, пишува дека се сомнева во веродостојноста на информациите кои што тие и ги даваат. Значи, да не осудуваме, туку да проучуваме. Овде кај има историја која што чека да биде откриена, она што можам да ви кажам е дека ова е само почеток, колку што ќе ме држи силата, ќе објавувам, до прва ќе објавуваме, постојат закани за целиот тим, секојдневно добивам закани, од тука да порачам, ни една закана нема да ме откаже да продолжам да ги објавувам. По ни една цена. Добро вечер. Се викам Сташко Радовски. Прав се држам потврда од 1998 година изборите. Се извинувам, се пишуват овде, меѓутоа ради научарија не можам да читам. Одземени ми се, одземени ми се 4 записници од избирачко место. Како млад сум бил немирен, сакам да прашам. Дали, ево, го давам на увите, дали овде може да имат политичко досие, и ако има, каде да го барат? Ако имате досие, ќе обарате кај нас. Има многумина кои што имале досие, па подоцна немаат. Такво е досието на Доцев. Доцев го земал во 2000-та, кога ги отворивме со закон досијата, а подоцна во 2002-та досијата кои што беа отворени, требаше по истекнувањето на рокот за увид кој што беше личен, да се предадат на Државниот архив. Меѓутоа, така внимателно во една реченица предвиделе дека ќе се изврши комисиско предавање. Што значи дека некој по 2002 година ги чешлал досијата и одредени досија не се предадени. Втора работа. Некој ги чешлал внатре досијата, па се вадени одредени документи. Кај мене открив во моето досие само една страница недостасуваше и доколку го нема в моето досие земено во 2000-та и компарирано со она што го има во Државниот архив, никогаш немаше да знам дека дерегистрацијата моја под мистериозни околности ја подпишал Верушевски. Значи, некој ги чистел. Ако е изчистено, ќе биде тешко. Но ако е во Државниот архив, тука е Дора, ќе запиши име и презиме и утре ќе знаете дали имате досие. Ќе го земеме тоа. Повелете што едно прашање, па да привршиме. Ева, еден две прашање, па да завршиме. Повелете, господине. Јас сум дел од спомнавте дека ВМРО е континуитет, дека таа мисла постојуваше пред формирањето на ВМРО, па да се јави на таква македонска организација. Значи, тоа е континуитет и после во друга точка
сите настани и она што беше поединизовано за тоа. Нашата миса за обединената Македонија постојано беше прикривана од единство на обединената Македонија во рамките на Југославија. Но за тоа се крише нешто друго. 76 година имаше настани кои што виѓени, кои што беа знаки за таму да живе, и најверојатно сакам конкретно за прашање ми е најнајдовте материјали во врска со членовите на Спизани, кои тврдо остана на столовите, знаете за што зборувам, Списанието за литература, Бобилското списание, кое што живееше во почетото на 90-те години на Студенска Кенепера, после премина во Далгород. Дани Пидејки, во това време пишуваше политика Белградска прво, па Борба пишуваше и потоа на тоа што презедува Нова Македонија и Беше, и нас не судеше по чини федерали, што сакаа да го курнат държавска система на Испанија, но догма се ориентираме што ја за мене е судно, бидејќи објавувавме и религиозна поезија. Дали најдовте нешто по изследувањата, материјали и изследење во Вака, станува збор за 630.000 страници кои што не се методолошки средени. Единствено по предавањето се дадени имиња и презимиња. И тоа, речеме, досие на Драган Богдановски, кое што внатре има други 200 имиња, но тие не се извадени напред, туку морате да пройдете страничка по страничка, што го отежнува и го продолжува рокот на истражување. Така што, она што можеме ние да направиме во овој момент, бидејќи ќе траат веројатно со децени и нанапред истражувањата, е да провериме, ако ни дадете конкретни имиња, дали има досија. Ако извлечеме некои досија, се појават како водени во било кој период од 45-та навака, тогаш може да се прави анализа што има внатре. Верувате, невозможно е да се прочита се. Од друга страна, не е ни препорачливо да се чита многу, бидејќи создава и ова што ќе го видите тука, една голема мачнина. Овие страни, вакви страни не сте читале. Ова не е популярна литература. Овдека се зборува за македонски патриоти како за обични предмети. Ве молам да ги консултирате во Државниот архив, а вчера владата на Република Македонија донесе одлука, ќе ги има бесплатно, ќе бидат доставени и во сите библиотеки во Република Македонија. Основната работа е да бидат секаде присутни овие книги, за да не се заборави или уништи злосторот, бидејќи во повеќе наврати си ги чешлале и си ги чистеле досијата. Така што можно, можно е и да имал некој досија, сега да го нема. И последното прашање, молам. Јас сум еден од младата генерација, повеќе со обидени, кои што имаме директна работа со мене. Значи, мене ја сакам да пренесам само еден момент од тоа време. Како и се, активно сам ја постои нато од 76 година, од 80-та леди организација, и од 80-та. Тоа бе јаста, цело време под разговор, цело време под контролер, цело време не си тоа. Од 80-та до 90-та година. А после тоа ја сеја бе јаја, тоа сега и после тоа, значи, не така бе како шерови, ја мога да бе. Е сега, еден момент са. Кога не се обира, не се нарал да работа. Само не достанам ви се таркира со зимната кола, освагам еден, и јас борам да замина со. Ме односе на повеќе места. И во еден момент ја кажам само на двоје разговор. Тој ден не седна во Маричиот дам во полицијство. Седнаме на маса, од една страна инспекторот во Хрид задолжен за нашата организација, главниот испитувач од Скопје, голема личност, така беше представена како голема личност од група, кој се представуваше како Никола, а сега веќе имаме кордони судани, ако препознавам се, сега тоа ќе кажам. Во разговор, каде е разговор, 85-та година, од која ја готвиля во Машица во Србија.
Објавено е. Значи после тоа ќе се видат и ќе што ќе што ќе радо кај се. Седи масата, маса имаше чаши, шишиња на гранати со очи ова. И сега да е мој. Дали се имаш видено со другари? Јас не може да лажам да тоа, дали ќе не прати сека. Јо да, се видов. Каде на езеро, покајчето, да, покајчето. И реков што тие вашите. Па тука ми се тоа јас ќе знаете како ќе ми видиме покајчето после тоа. Не можете да наречите тие наши тесните за кој се доќе за Македонија. Тогаш ще силно удри на масата колко што може со рака. Силно, от шашите да се разлете, а пък са по подло. А ще бъде да удри, той не смееш да гърби, то чуде ще само. Заре, още умно да иде дойде. После една опомена, оти тя поднесам топлината, ќе додам неколку спорни на тие што бива да правено и ви гарантирам по последно задене, вика, 5 години робија, најмалку 5 години робија. Кога ми трябва овие емисиве за телевизија, мислам дека го правят пропознавам човекот што ми изпитуваше, мислам дека тоа има попадност и се представуваше до никога. Пацата е негова, тоа е кога видо дека е бил пршове на уба, го дава 80 година, значи тоа е човек. Одма кукај не обраќе, Филипче. Одма умрот Уште само една работа да искористам вака значаен собир, дозволете. Ве молам, началникот на архивот во Охрид, сите што имате сведоштва, што имате документи, што мислите дека може да имате досија, да појдете во архивот, сакам да снимиме сведоштва. Ова е само една страна, сакам да остане све она што денеска тука го слушнавме со сите детали за нашите внуци. Ве молам да ги погледнете кој сака и ви... Дојдете горе, ви благодарам да не ги задржуваме сите. Дојдете горе.